Ти да некој друг Бранко. Што ме мислите вика вие мене не може да постигнам и тоа. Сеги други имаме со телефон, не народ прави. Тој со камери со телефон, тоа е остај. Добро, добро. Денеска на овој ден дојдовме да му дадеме почит на нашиот суборец Благојче, кој што ја изгуби битката со ретката болест цистична фиброза. И жалосно е во 21-виот век, кога има лек за оваа болест, да умираат пациентите со цистична фиброза. Значи, ние многу сме изреволтирани од предолгото чекање, предолгото одлучување дали да се донесе лекот и за колку пациенти. Мислам дека нема веќе чекање. Пациентите со цистична фиброза не може повеќе да чекаат ни една минута. Ќе ги замолам сите надлежни да го донесат лекот за сите 60 пациенти кои што се подобни за кафтрио. Овде сме собрани денес да му одадеме последна почит на нашиот соборец Благојче Илиевски, кој што се бореше до последен здив и последните зборови му беа да го дочека лекот три кафта, кој што живот значи. А овде пред владата, делот членовите на асоцијацијата за цистична фиброза изнегуваат да бидат посредна.